По 70 години растеж со детските списанија Другарче разви го Росица и наш свет, се доведува во прашање нивното издавање. И покрај алармот од стручната јавност, учениците, наставниците и родителите, дека овие списанија се нужно потребни како дополнителна алатка во дополнување на наставните планови и програми. Тие се уште чекаат на одобрение од Министерството за образование и наука. За жал, најоштетени се нели учениците и наставниците, за кои што овие списанија представуваат драгоценно прирачно средство во реализацијата на наставната програма. Реагираа писателите и стручната јавност. Нагласуваа дека значењето на детските списанија е значено во градењето на читателската навика од најрани нозе, како извор на дополнителни знаења во реализацијата на наставната програма, но и негување на литературата на мајчин јазик. Се што расте и треба да расте. Значи, детето како треба да расте и како читател. За да може да расте како читател, тоа дете треба да има да нешто, не треба да чита списанија, книги. Детскиот печат во кој литературата за деца го има главниот збор, според наставниците има за цел да ја надополни и освежи наставата. Списанијата на за деца се многу блиско, значи се доближуваат до детскиот свет, нудат голем број на содржини, рубрики и активности кои што ги користиме во наставната работа, а исто така и родителите кога ги работат активностите во домашни услови со нивните деца. Од Бирото за развој на образование побарале издавачите да приложат три различни пилот броеви со опис на концептот на секое списание одделно, но досега нема повратен одговор од надлежните. Од издавачката Куќа Просветно дело, која со години посветено работи на усовршување на детската литература, вела дека нивните професионални тимови неуморно работат на новите изданија и очекуваат веќе во септември тие да стигнат до учениците.